Како уметничка форма се јавува во 14-тиот век и од тогаш континуирано се изведува до денес, а се појавува во времето на самураите и заедно со боречките вештини, боречката култура се има паралелно развивано како театарска форма. И дури откако веќе не постои тој боречки слој во општеството во Јапонија, сепак традицијата на НО продолжува и до ден денес. Тоа е, значи, многу повеќе, и улогата што ја има ново општеството е многу повеќе од тоа да пружа забава за народот, туку и да пренесе дел од историјата како се чувствувале луѓето од 14 век, за кои работи биле преокупирани и сето тоа, нивниот дух, духот на тоа време да биде пренесен и ден денес. Значи, ова им го објаснував и на студентите. Јапонија живее во високо развиено дигитално технолошко време. Меѓутоа, ова е, јас како што ја нарекувам, аналогна уметност. Не користиме никакви модерни помагала, туку само со моќта на човекот, човечкото тело, произведуваме уметност која што веќе со векови се пренесува од колено на колено. Значи, во минатото на жените не им било дозволено да се бават со изведувачки уметности, затоа традиционално со НО се бават само мажи, меѓутоа во денешно време се разбира дека имаме и жени изведувачи. Значи, постојат и дела кои што се напишани во поново време, јас самиот имам некои три дела напишано, меѓутоа тие строго се придржуваат кон формата на НО, меѓутоа може некоја тематика да е по-модерна како еколошки прашања или некои такви прашања да се приближат до денешната публика преку формата на НО. Можете, тоа е бесплатно, така че си го свалете. Имаме също Супер Удай. Това е игра за пеене в театър. Тя също е безплатна. Да събирате точките. За да се научите каква е височината на звука. Ако изпуснете, тук да ви гледат. Също... It is my honor to present the NO performance for the first time in North Macedonia with your presence. It is another event to celebrate our 25th anniversary of the diplomatic relations, and I appreciate your interest and support. Oh!
Hakarat